Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Уште едно издание на Експресо, што би рекле во Скопје, иако е Експресо, со Златев и Боцевски, култната емисија во етерот во Република сега веќе. Никогаш. И понатаму. Никогаш. Македонија. Никогаш. Сега веќе, па не знам бе, Јана Пасошот ми пишува северно. Артија Светар. Шо да правам? Артија Светар пи не река за джабе. Езе, кога сме кај Пасошот, морам Ивице да ти кажам дека вчера бев во едно ВМРовци, тако викат комунјарско друштво. Комунјарско гнездо да не беше. Не. Да. И ние не ВМРовци, тако викаме комунјарско друштво. Го имаме земено називото днев. Каде што се промовираше една нова теза. Со потомци на средената буржуазија беше ли онака опротонисти ситни? Па, сега, не би ги комбинирал, сега пак да, треба да седнам со луѓето. Сега пак треба да седнам со луѓето. Добро, можам да го, веќе го замислам друштвата и? Значи, е се, шо е најновиот, најновиот муабет? Е дека, намерно било пуштено ова до врховен дуставен за уставниве, за амнестијата на Иванов, со цел да се помине и со цел да се врати Груевски во Македонија. И Груевски кој ќе се вратил во Македонија ќе му направил штета на ВМРО-ДПМНЕ. И така ТДСМ ќе победил на наредните избори. Па нели нашиот другар дури и датум определи? Кој? Васко. Кој датум подаде? Свети Никола. Добро, сега тоа е малце така. Да. Новинарски да го зачине за да биде по-интересно. Да, проблем е само, знаеш, тоа треба да се слави, нели? Што би рекол овој Васко, на риба не иде, бе, нели? Посен празник е така. А кој ќе слави е посен? И па се, Привързаниците. Привързаниците на Никола Груевски. Бујаросмани, Димитар Ковачевски. Ма не, види, значи, како тоа што сакам да кажам е дека ако на тоа се сведува стратегијата нивна. Не само тоа. Речу некој кафе очива те. На човекот, дали го следеше, имаше еден нов интересен клип, му го монтирали на Бојан Маричич, кој протестираше пред влада со шарени револуции, чуда врагови. Кој збореше одговорност, ки има све. И сега како го брани, ги брани измените на казе и како ја брани амнестијата. Види во комитет за пречек може ке биде Маричич. Биче то софра, брате. Значи... Постна софра сега нема и сега така свари не нема да биде. Не, сега би се па комуњари се, нема потреба да. От постна софра. Ама добро внимаваат сега, знаеш. Нели, како што внимаваме кога е Рамазан за мусулманите. Избори сакаат да прават на Рамазан. Гледаш, не внимаваат. Па са не внимаваат баш. Абе, ова испаѓа како она народната од ниједна вера, кој кајде. Како мало ми беше чудно што значи тоа, после ми текна, дека во суштина... Комплетно све не поштует. Не, не можам да те разберам. Значи, кога кажеш дека си човек од вера, знам кај си, што си, каде газиш, така. Али ова, брате, не знам, мене ова ќе ми биде чудно. Е сега, тоа што СДСМ сака да го врати Груевски... Затоа ли денешка каснефме со емисија? Тоа друштво, очигледно, се отегнало вчера вечер. Не. Анализирав Бивица, па са бајале дури, па еднаш избричи су еден правец, по друг правец, па добро, овие нормални ли се, знаеш, дебата со сам себе си, дури да стигнам до... Да ги фатиш сите правци, ја. Да ги фатам сите правци и не им го најдов крајот, ја. Морам да бидам искам. Прво, кај се дефектите на оваа теза? Бујар Османи почна да ја најавува. Не знам дали, па Бујар Османи вели, па не е лошо Груевски да биде во Македонија, тоа човек кој многу добро ја познава во оваа земја и може да помогне во процесите. Чекай се, прашањето ми е, за шо очекува да помогне? За уставните измени или за изборите се? Што? Може обшто, може сакат па за економија нешто да им помага. Може видоа нема... А зашто би им помагал за економија? Па ќе оземат бе, советник им биде, ќе оплатат, шо? Им донесе некоја инвестиција. Што тоа го биваше човекот сега, реално да збориме. Таму би им помогнал. Па што го си миња од премиерата? Како? Што го си миња од премиерата? Па сега опозиција се беа човекот, мора нешто да се работи. Тоа име работи, случајно успеа се, тоа е.
И сега пошо видат дека не ги бива, дај врати го. Па не, ниф они не дојда тука економија да прават, они дојда името да го сменат, го сменија. Нешо пари да направат. Нешо пари да направат, направија. Да. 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 Значи... И, мислам, на, ние им направивме, тоа наши пари се... Да, не, да. Дојдоа плюс да средат тоа со... Шо е тоа авиони Заев, Индија? Да, да го читав, тоа ми е полу да те знам. Непроверено ми е тоа. Тоа ми е малко полу да те знам. Непроверено ми е. Можем да го завршим към Заев. Намасте. Што? Не, мислам дека он би бил да. Добар газда на индиска авиокомпанија, ама не верувам дека е точно. Така што сега... Може и су ортачиле се смирили у мега време. С оглед на тоа каков едниот, каков е другиот. Ти би да го в авион на компанија на Заев? И ај ти, нели, почитуваме се живо и дио се. I will take the bus. Уре, пешки ке се да, баш ке Индија види, има, барем ако нишо друго, има стабилни возови, тоа го знаеме. I would take the bus. Аха. Како? А па не знам сега, Заев ја вио компанија, па што може конечно еве на овие од Арацинова ке им најдат работа. За тоа е, тоа е работа. Еве зошто ве се добро. Еве, откривме причината зошто Заев отишел, нема врска тоа сега, тоа се некои шпекулации што ги има во медиумите. Што ми делуваат малку лудо, морам да признам. Да. А вела дека се проверени избори сега, не знам кои се тие проверени избори, треба да се види таа работа. Така шо, не, ти исто времено, како Бранка Станковска едно сообщение требаше да прочиташ, не? Овако, ама остави ја Бранка Станковска сега. Не, значи, види, како беше, членовите на раководството на Социјалдемократскиот сојуз... Не, бре, на Централниот комитет на Сојузот на комунистите. На комитет, на Сојузот на комунистите, утрово на аеродромот во Скопје го пречека Никола Груевски. Со Некола. Девојчиња облечени во традиционална носија. Да, па тука сол става, па се и свашто тоа. Мислам дека тоа треба да биде суштината на... Любе го чека, така? Добре, Любе Вамара го чекаш, па после им стана председателски кандидат, па го апсева. Значи, таму... Не ни тргна со дочеците. Не ни тргна со дочеците. Ама не, а види, а замисли Груевски најднаш... Добра, ме и ти тога чекале, знаеш, кога дајо тука се. Најднаш исто кога шо избегал, така да се врати и да си седне устанат. И овие го ногат до небе, ја тука сум 4 години, ти им прави филм. Ти кога ние филмуваме од Netflix, нели, некој се крие 20 години. Да, да. Се, от таму ли ти инспирација, тај? Тука сум ве чекам цело време да им речем. Што не дзвоневте? Што не дзвоневте јас тука? А, знаеш, има... Не, а види, ама пази се, пак ја ти кажам. Значи... Станува збор за класичен бегелен. Ова што го прави СДС. Ова е уништување на СДС. Да, да. Ова е значи, златна партија ни уништуваат. Се само детонираат и тоа на еден чуден начин. Ја гледам дека... Гледам дека дури никој не ги зема сериозно више ваквите не. Епа, ова е озбилно, да. Што ви е вас? Чекам уште остана да се оградат од шарената револуција. И да е осуда. Ко шведски заговор со Македонија, с Македонија што променен уставното име на земјата. И тука ќе бидат управо. И да тргнат антисорос, да. Антиамерика, да е уште нешто тие... Анташо Сорос ми го че. Како ше, антиел, обавезно ти текна. Сорос си отиде во Македонија. Ама не викам, зборам како пакетот го склопам сега. Како... Немој сега да. Човекот на стари години тука ми го... Ти ги леле, ова 90 души отишло бе негде. Сложбено не гледа тоа се бе. А, ке се... Еве, имаме идеја. На Заев авиокомпанијата ке се вика Мамас Еар. Ова е од Драган добре. Стари Пешевски мојот... Мојот кум. Мамас Еар. Еден друг века ке го организирал животот во Идризо. Ради тоа што им фалева и чувари и ова и она. Кој тоа? Груевски. Нема да го затворат, они ке опуштат, тоа им е суштината. Целта им било да го пуштат за да прави штета на ВМРО ДПМН. Значи до таму стигна со паметот? Да. И дека тоа било у ствари... Добре, преколниот план како да ги добијат наредните избори. Постега та, гледаат себе си која штета си ја прават? Со? Кој? В СДСМ. Гледаат колку делуваат во очите на своите бирачи,
во очите на јавноста, во очите на неопределените, во очите на нивните, колку делуваат, дај ми го зборот, те молам. Делуваат, ајде, контрадикторно. Противречно, ако сакате. Не колку, или лудо, так, не знам кој збор да го употребам, Бељупчо. А 10 години не превркнаа овде, како црн ѓавол бил Никола Груевски, така? И одеднаш кога црн ѓавол стана бел архангел. Добро, ми Алков више го спасија. Не знам Алков да... им е... Да, значи... не, види, тука цело време имаш едно почитување. Значи... Они сакаат да видат, да, ми Алков кој ќе пораснат. И по тоа гледаш дека не сакале занимаваат со политика. Да, не знам сакаат да видат ми Алков. Сака да видат и тоа, оние митските карактеристики, како што тие му ги припишуваа на Сашо, кој беа тие работи, дека бил, нели, голем... Господ, Мосад, да, па тука... Па љубовджија, па не знам што, не знам како, па... Ноќен живот, па... Како сега, што е суштина? Мјалков, конечно, го ослободи од онесо прислушкувањето. И сега, што е трагедијата на СДСМ, најголемата трагедија? Mm-hmm. Тие дојдоа на власт со бомбите поради нелегалното прислушкување. Така е. И сега... обвинетиот, осумничениот, осуден, не знам до кај беше таму, тие не можам ни да ги пратам, тоа треба да не искачаш од суд за да ги пратиш сите тие дела. Го ослободија главниот виновник за сето тоа, поради што дојдоа на власт? Брачаникот на Триумфалната, не го заборавајте, молам. Да, го нема. Шо имаш уште? Толку милиарди изнесени, волку милиарди изнесени. Ке ги враќа. Ке ги враќа, да. И на крај го ослободија Сашо Мјалков, верували или не, со новите измени на КАЗЕ, од прислушувањето Сашо Мјалков е ослободен. Види, од делото за нелегално незаконско на прогресија на СДСМ, прво го осудува проектот Скопје 2014-та, а правеа приеми у Стариот театар. Сега јас добро. Сега јас очекувам конгрес да прават умериот. Дали се да сме у ствари фамозната Мериот коалиција? Е, тоа е, тоа е, тоа. Не, види, како ја ти кажа, се тираме мајта, па ма, не можеш овие тези да ги тераш сериозно? Е, замисли, седиш со некој од СДСМ или од овој, како се викаше, Джева Дерало, нели? Него иве вакво. И, Джева. Да. Джемилј. Джемил, да. Да, е. Джемил, да. И Джабир, Джабир, добро. Седиш со него и после села во ова што ни го прави ментално силување годиниве, он ти вели спас за Македонија е Груевски да се врати. И ти чекај. А нели беше ако не Груевски да ви се вратите. Абе се искубија бе. Да. Се искубија луѓе бе. Пред додиме со рекламите, фац има една брилјантна дефиниција. Ей, видели на Мартенс. Да. Дај бе кој види. Вели... Смееме да имитуваме Љупчо на германски? Не на германски, на германски, ама на англиски. Тој малку тешко, ама има еден многу пристоен српско-хрватски. Ако ќе го титлуваме, нешто ќе правиме, ќе смислиме. Можеме. За титлување можеме германски да тераме, не е проблем. Да. Зборувам за уживо. Ќе го средиме. Мислам, интересен не види. Може и да го снимиме, па ќе го титлуваме. Да. Да. Наши... Вели, Груевски се криеше зад македонското, а Ковачевски зад знамето на ЕУ. Поточна дефиниција од ова за политиката во Македонија. Е? Одамна немало од кого е. Види. Од Фац за Македонија, колумната е на омилениот на Ивица Боцевски. Михаел Мартенс, да. Михаел Мартенс. А цитатот е? А цитатот е од исто така омилениот на Никола, на Ивица Боцевски. Ова никако Никола да се откажеш од... Никола Димитров. Овако. Чисто види га да ти реков. Да, Димитров е? Да бе. Ај, почитувани слушатели, одиме со реклами, многу добар муабет во првиот дел, а вториот дел е на кој аеродром ќе се враќа Никола Груевски? Останете со нас. Почитувани, се враќаме назад со најновата информација дека уствари Груевски на аеродром ќе пречека Мишко Иванов. И првото прашање кое ќе му го постави е дали сте во Македонија? Вие сте во Македонија? Тука сте вие? Да. Леле, леле, што све не поминавме овие години? Леле, шо ни направи? А, и... Оно е заев,
Боже, шо ни не приятел. И суштината... 10 години. 2014-та почна? Еве, вчера ми кажа, еве, тука години. Коментираат слушатели, велат, вчера Петрица Рачини Ивица на канал 5 го величаше Груевски и Бугарскиот предлог. Така вела, нашите слушатели. За... Ја не гледав. Добро, ја не гледав, а за Петрица знаеш дека... От... За... Не го коментирам. Не би, ја не го коментирам. Растам добар... како дете со него, знаеш... Добар дечко е Петрит све. Со него вака кој ќе седнеме заедно, све ќе си кажеме. Ама е, ве гледамате приближување во ставовите. Проти бугарскиот или за бугарскиот предлог? Не, за бугарскиот предлог, ама Груевски го... Што? Го релативизирал... Него, ја релативизирал неговата лоша улога, како не толку лоша. Кај сум се приближил без сега, јасно, запркаве се. Тоа... Оф, мајко. Тоа, еве, сен... Бил провокатор, велот. Кој бил провокатор? Така, велот, слушате, не бе добар дечко. Океј, ајде. Јас, има... Мора да прифатиме дека некој луѓе различно од нас. И во рета, да, и така треба. Само не треба да дозволиме да се криминалци. Сега, например, тоа е... Да, Петрит, не, нема, не. Ама, овој шо треба да се враќа у Македонија, така сериозно осуден, па се амнестијата на Иванов ќе активира. Не мало како да бе идам. Тоа ќе оправат се, кажи ми? Преку Врховен суд. Ке приз... Или преку Уставен, не знам. Ке... У ствари ќе толкуваат Ивица... Ја, зборав ке тебе во емисија, зборав и во заспи, ако можеш. Значи испадна дека бил визионер Иванов. Па, ако треба да се смени, ако целта е да се да влезат бугарите во устав, тогаш бил не за тоа, не зборав за поинаку. Неговата друга беше идејата негова. Идејата негова беше сите што ги амнестирал од да се тргнат од политика. Се кажам, тука суштината е оние ки ги враќаат во политика. Е, па сеја, кој ги враќа? Ја ги враќам? СДС. Е, сеја, значи, прво нешто вака да им кажам еден добронамерен совет на СДСМ. Јас ве охрабрувам да го направи тоа, затоа што пака цела шарена револуција ке гласа за Бамаро на крај, ако го направи тоа. Е, добро, па не е некој чар за Бамаро, кој виш клуѓе бе. Па добро, сеја. Тоа е прво, второ, ке се цела своја... Се што бевте во изминатите 15 години ќе го посипате онака и ќе стане една маргинална знаеш, партија. Знаеш дека на Сабајле понекога човек не дослушува, е слушно, се што бевте. Се што бевте. Дали заради тема вака на тука? Да, и на крај ќе стигнете до една ситуација во Македонија да бидете вие 6-7 партија и да се надпреваруваат за власт ВМРО на Мицковски и ВМРО на Груевски. Од прилика така ќе заврши ова. А чекай, како одговори Сашо тогаш? Кој Саш? Та во Македонија сум. И не рече тука сум цело време? Да, тука бил цело време. Е. Да, е. Австријски ВАЦ. А сега... не се работив за шега. На шега го тераме, знаеш... 10 години држава е во... И повеќе, од 2015. 14. Добро се, 14 беше окей, изборите помина. Не, бе, одма почва. Он затоа ги бойкотираше. Да. Од 2015. Излезе на избори и рече дека не ги признам гласовите, ги бойкотирам и влегам по текнува. Да, да. Значи, од 2014 до сега помина е 9 години. До година 10. Еј. 10 години видиш, живееме во една агонија целост. Е, тоа ти е. Како беше кога ќе дадеш... Знаеш, во моментот кога стана Заев председател на СДСМ, беше кога на сцената од андерграунд на Кустурица. Ти текнува кога сите застануваат и еден вели мајмун ја ушва у тенак. Мајмунот влезе во тенкот и тука мене ли ти текнуваш што случуваш. Мислам, се извинувам на мајмуните вака за тоа што станува збор за животно, кое што е благородно. Ама во... Ете, тоа се случува. Значи, кога ќе ставиш човек на место што... Како викаш ти, треба да постојат филтри. Да, да се знае кој и каде ќе дојде. Филтрите на СДСМ потврлија целост. Не, филтрите на СДСМ потврлија уште моментов шема која беше таа партија.
И се мораме да кажеме дека на тој конгрес имало неколку луѓе кои што се јавиле, кои што предупредиле дека ќе се случува ова. На конгрес 2014 ја бев присутен. Епа кажи еде. Не можам сега детали да изнесувам, тоа меѓу се... тоа зборувале. Не се ова не можам детали сега да изнесувам. Е некој така се време, ја не се ни сеќам. И сега тука некам ја нешо правиш мистика. Уствари, така функционира политички говор во Македонија. Меѓутоа, имало луѓе кои што се јавили, кои што предупредили дека држава иде во провалија. Генерално... И отиде во провалија. Генерално, проблемот таму беше што Бранко се повлече. Не смееше Бранко да се повлече од политика. Да. Тебе еден наш редовен слушател вели... Иванов ги аболираше за да не ги оценуваат, а овие ги амнистираат за да ги оценуваат. Генерално таа е разликата. Таа е суштината. Знаеш што беше? Суштината на аболицијата на Иванов, како што тој објасни, беше прво да се спречи да се случи тоа што ќе се случуваше, тој имаше информации дека може би полоши работи ќе се случуваат, и да се тргнат од политиката, да дојде нова политичка елита, која што ќе даде, како викаше, како го вика тоа Мицковски, стално го е негово измислите. Без концесии, така? Да, да. Се случеше ли тоа? Немаше да има преспа, немаше да има влез во НАТО како што беше. Може би ке имаше, може би ке немаше договор со Грција, кој знае. Сигурно немаше да има договор со Бугарија како што беше подпишан. Меѓутоа, еве, една деднива над глава им висеше кенгурски суд, наречен СЕЈО, на другите над глава им висеше тоа што Заев го договорил некаде, никој не знаеше што договорил, сега гледаме што договорил. Да продаде и предаде државата. И е, случи тоа што се случи. Ама... Знаеш што е па најголемата трагедија? Кој беше еден од најголемите критичари на аболицијата на Иванов? Кој? Бојан Маричич? Не. И тоа онака оштар критичар. Кој? Стево Пендаровски. А дали Стева Пендаровски фактички ја овери аболицијата на Иванов? Ја овери. Како? Составање на подпис на измените на кривични закони. Е се, што е разликата меѓу председател на држава и Стева Пендаровски? Овој застана со име и презиме, со образ и рече ова го правам. Овој што направи? Добре се, јас Стево го... Дали беше овој свесен за последиците? Беше свесен. Дали овој другиот е свесен за последиците? Пак Стево Пендаровски, господинот Пендаровски, е политички аналитичар во моментот. И не му давате функции што ги нема. Да, предходно бил аналитичар во МВР, така, така има една долга... Он е во моментов, он не гледаш како, искаче на телевизија и вика, ја мислам вака, ја мислам она, ој вака, кажа, ова ќе доведе до, он е, се однесува како класичен политички аналитичар. И не само тоа, дури... туку, види, и тоа, знаеш како политички аналитичар, политички аналитичар кој што се наоѓа некаде во Индонезија, во Джакарта, и го прашуваат за политичката криза во Македонија, он така зборува ноншалантно пред публика која што поима нема зашто станува збор, и за прашања за кои што тој едноставно ги анализира, да. Меѓутоа не му е гајле за последиците кои што ги предизвикува. Стево Пендаровски, да, е политички аналитичар, еве некој велат, нели го користат терминот на Александар Николовски, алапача. Добро се, ова и се е сериозно. Да, па добро се, и тоа беше сериозно обвинување до Стево Пендаровски, дека е алапача, затоа што многу оговара. Сепак институцијата. Ние, еве, преку неговиот кабинет се понудивме повторно да не викне на сесија да оговараме, не викне, еве јавна покана, председателе, дај викнете ме. Ја и Ивица не може да дое тука. Во дело, ако сакате, јавно ќе оговараме, но еве, можеме и за затворени камери. Врати, ја и Ивица сме помеѓу најдобрите оговарачи у Скопје. Е, толку многу информации стигаат до нас. Ама толку многу иде во етер. Тоа е проблемот. Ивица е мастер of science на оговарање, јас сум мастер of art. Од кај се го ова го извади сега, ајде. Значи, ние може, доколку ви треба, ние може да бидеме и советници за оговарање. Затоа што се таму советници баш не ви се нешто многу поуговор. Има и фини луѓе таму, од наши другари. Ама има и добри оговарачи. Ај. Секој муабет
секој трач во градот ќе ви биде сервиран на маса во рок од 20 минути. Се. Иако не сме добри, се искрено. Нас кои не ги кажуваат информациите, веднаш почнуваме да ги... Нишо бе, ја и ти само треба филтрот за глупости да си го исклучиме и ќе бидеме најдобри. Не, кои ни доаѓаат со информации, што правиме, почнуваме да им ја кажуваме погрешната логика. Ја најчесто им се смеам со вака. И па се смееш како нема. Например, ова за Груевски толку ми е лудо да. Дека ќе го враќале. Ја им се смеам, ама проблемот со СДС е што и кој им се смееш, почнуваш да им веруваш, човече, знаеш. Она веќе чека бе, може и она стварно ќе го направи. Да кажеме све што дојде до нас, дека во суштина зад кандидатурата на Вело Марковски стои Миле Зечевиќ, кој што ќе му собирал подписи за да го подкопал ВМРО. Ова вчера, на не беше. Ова вчера го слушнавме, нормално. Кој го кажа? Не е битно. Меѓутоа се толку е тезавен. Го нашле кандидатов, се што ти кажам. Ама не тезавен или е малку човек што прво мислам, неам ништо против господинот Марковски, све е окей, доктор во пензија и така натаму, но човеков не веруваше дека постои корона, како да ја кажу. Имаме сериозен проблем со тоа. А постоеше и беше прилично така. Многу луѓе изгубија живот и сето. Како тоа наеднаш? Абе, исто така еден наш... И денес пак во ФАЦ Македонија. Чекай, не, денес ка ми јава една наш слушател, не сум знаел. Мал си ти се сетираш на Диме Дюрев? Аман бе, па на тој му беше, нели, во кабинет му работеше с тебе, што тој? Добро, значи, ама се сетираш на микот? Да бе. И како се сетираш? Не сетирам, сум читал по архиви. Аха. Во време на Фрчко му беше, ми се чини дека беше главен на БЈБ. Ма чекай, Франкфуртер Алге Майне, и јас се прослеш от Алге Тајне. Добро. Има во... И во Виена има не. Представништво? Не, може има дописништво. Ја мислам дека се дописништвото од Виена е одговорно за цел Балкан. А, е па и тоа. И Мартенс така го... Минако, каде е Мартенс, таму е дописништвото, отприлика така иде. Да, вика, корупцијата на владата во име на ЕУ, сериозни обвинувања против владата на Северна Македонија, која се представува како проевропска. Мартенс вели, луѓето во Северна Македонија се навикнати на фактот дека корупцијата е постојано зло во нивната земја, но оно што Скопскиот неделник Фокус го откри во две обсежни извештаи во август беше скандалозно дури и за стандарди кои важат во државата. Според откритијата на магазинот, кој сега ги истражува судството, од најважната клиника за онкологија во земјата во Скопје, очигледно систематски биле крадени скапи лекарства за рак и биле продавани на црниот пазар. За таа цел биле измислувани фиктивни пациенти преку кои се наплакало лекувањето. Вистинските пациенти на државната клиника делумно се лекуваа со плацеби, со плацебо, а многумина умира. Обсежна анализа има Мартенс направено за сите корупцијски скандали. На крај, нормално таа све се става на глава на СДСМ и на Ковачевски, како во делов што е за нивното проевропејство. Ивица, вака повторно се вративме во европските и светските медиуми како предмет за подсмев. Да. А баш Заев ни го обели образот како позитивен пример и сега е пак за нас пишува. Блескавме повторно. Значи, редовно блескаме од која тој лик. Блеск, од која го фатија шоферот на братучет му Деа со дрога. После тоа некако нема да не фала. Предходно бе неврозавицата бе си заборевил на тие. Ама не, знаеш што сакам да ти кажам, во свет не фалеа, до тогаш не фалеа. Од чистачка до директор, СДС ке ги работува, живи деца ке се јаделе. И се некој ке ми каже дека не знаеле што добиваат со Заев. Ајде, речеш дека не знаеш што добиваш со некој кој што... А ти уште си фиксиран со Заев. Остави го човекот у пензија. А кој го направи бе ова? Сега Мама Серлайнс го прави. Мама Серлайнс. Значи, кусот на добри клет. Замисли, РДС-а доаѓа ти мачка ајбарчена. Да. На некоја така брускета. Малце проевропски. Така колешката рендасирење, веројатно. Или малце проевропски пармезане. Е, сега пошле индиска компанија, сто РДС-ата е тука со тоа, како се викаш. Не, добро, како не. Не е ли познат по тоа што е раѓани на светот? Не мора... Друго...
Не мора строго во Сари да биде стюардесата. Може да. Заев да биде гласот на Заев при полетување, она снимката што иде, знаеш, она. Have a nice flight this morning. И може да биде она, да. Како што јас сум Зоран Заев по целом морди на Македонија. Некој ме викаат Зајче. Еј, ова со гласот ти е добро, знаеш. Со кое? Со индиски акцент? Па не, не. Па добро, на Заев акцентот не е далеко од индиски. Не. Добро, индиски сега да се разберемо, они зборат добро, англиски. Добро е, види, многу по-добро. Од секој случај не се смеја за тие, барем се труди. Знаеш, на крај ке оправи. Гледаш, се труди, англиски, српски, ке оправи, да. На крај ке прозбори. Добро е тоа. Не, види, искрено, човек кој се труди да зборува јазик, не треба да му се подсмеваш, се труди некому да му приде едно друго, ке оправи, така што за таа работа не. Има некоја таква. Има дарба за јазици. Има дарба за јазици. Немаш зоки дарба за јазици, извини. Немаш. Немаш дарба за јазици. Чекај да видиме. Ово цел медиумите се само со Палестина, Израел. И со ова. И со германски Франкфуртер. Allgemeine Zeitung. Вика, ММФ прогнозират во цифри на инфлација за Македонија, ако вачушки дополнително зголемува цени. А стварно е. Во услови кога и така имаш инфлација, они ги зголемуваат уште поише. Очигледно, не знам бе како ги дадат на избори. Знаеш, па некоја се прашувам... Еве, стигнавме и ова прашувам. Знаеш, ние цело време... Сеќе намалувале плата на функционери. Глупости, популизми. Да се разбереме, нема. Не живеат функционери од плата. Тоа е проблемот. Не е така. Јас сум бил функционер, јас... Добре, сега, ти си живеел од плата, ама но... Ама и повеќето луѓе живеат од плата. Сега, тие овие... што не живеат од плата, се... Овие функционери не живеат од плата. Не може сега некој да ми каже дека Бети Канчевска Милевска живее од плата, во дома кујната на Бети Канчевска Милевска е еден нож што го има во кујната, значи еден на Вилјушка. Чини колку цела плата да ја земеш. Ова ти е подготовка за Кепендаровски, која почна за кујни да зборуваш на луѓе дома како изгледа. Да, е, па сега еве, ја фрлам мрглица, нека ме демантира. Молим те. Еден нож не за фракарис. Е колку функционерска плата. Надова една си. Тава е четири плати функционерски. Ти си надова. Ти кажеш. Осте ги овие теми за тој што му припаѓа. Или 25 стана од функционерска плата, како купиш шо мелко? Шо плата беше? Функционерска. Четел. Не за фркаве или од функционерска плата воза тука Мухамед Зекири од функционерска плата Ауди А8-ца купил. А не заборавај дека и подароци што оставаат сега во коверти за деца, за катевки, за Драги Рашковски да не... И Драги Рашковски сега че го ослободат, тоа е најако. То... А може тоа и беше целата работа. Викаш за Драги све ова? Па ништо чудно. Толку ли е битен трој Драги? Па знаел некој работи. И ги оценувал. Ама види, и без разлика, тоа ќе излезе, се е тоа документирано. Тоа е документирано. А баш како мисли Драги Рашковски дека се врати у политиката, или ако мисли дека... Драги Рашковски нема гајле за политика, он се накрал за политика, ке се враќа. Не е будала да се враќа. Многу мина види што се накрадува, сака да се враќаат у политиката. Мене ми е чудно, како ја го гледам ни за аеродром тука, слободно се шета. Ја не знам како псукуј очи пред... Добро се тоа дека. Ај сега, па и ја рабет ке барам таму кај што го нема. Се извинувам, почитувани слушатели, го разбирам. Не ги разбирам луѓе што така, што го поднесуваат во нивна околина. Еден таков флик. Тоа ми е сега слободен граѓанин. Нели по новиот... Не бе слободен си, он... Одамна е слободен. Он кој беше во притвор беше слободен, па... Па да ме се шеташ, нели болен бил на психијатар и дало. Мислам... И се шеташе не за овакво. И мене Вилма Русковска ме бараше да ми го вештачувало телефонот. Со кој го сликавме, Рашковски, како се шету у аеродром. И сега... И после, и она ке ми го вештачила телефонот, а следниот ден од управа за санкции искача, вика, не бе, вика, он има право да се шета, вика, Драги, пошо, вика, на психијатар иде. И ти ги гледаш, и свакеш. Чекай, навистина тоа ти го кажа? Да, бе. Мене, ја објавувам слика од Драги се шету у аеродром. Слушай го се, ово. И објавувам на сајти. Ми звони мене Вилма Русковска. Прво звони на секретарката моја. Да, имам јас секретарка.
Бришка буржуазия. Абе, тоа не на моја секретарка, секретарката на компанијата. Добре. Значи да се разбереме. Дискретниот шарм на македонската буржуазија. Да, и дзвони да. Тамо, и Вилма вика го барам и Лјупчо Златев, ми го даваат мене, и дзвонам, повелете. Добар ден, добро. Добар ден, добро вечер. Беше вика да ми го донесеш, вика телефонот да ви ти го вештачам, дека е автентична сликата на која е сликан Драги Рашковски како се шета, дека е фотомонтажа и дека е снимана слика на сега слика, вика, за да можам вика да го ставам у притвор. Кога му кажа, ќе ти го давам телефонот, ти знаеш, има мојот телефон. А шопинг мобилото? Не бре, од улица у аеродром. Добро. Аха, добро, ајде, ај викам, ќе размислам, па ќе се чуем. И следниот ден, значи ова ми го кажа обвинителкава, ми го бара телефонот за да го ставила у притвор. А он е во притвор у моментот да се шета. Домаша. И и следниот ден од управа за санкции даваат сообщение, вика Драги Рашковски, вика не се шетал, туку идел на психијатар. Не бил добар и они му рекле, му дале право пешки прошедене, значи не со полиција да те носат како притвореник со све. Иди си сам, прај, дојди си. Значи, и он си идел на психијатар. Значи некој им тренирал материјал и психијатар да прави кривично дело. Тешко на психијатро, Драги ше треба да го трпи. Сега треба на него да му прави месеанса. Како психијатр? Значи, тоа се јавили и некој таму откривотворил документи. Из, ама што е трагедијата? Па нели имате... А обвинителката мене ке ми го вештачеше телефонот, она не знаела што се случува. А нели носат онаква на ножница што се вика, нели... Виеш се домашен притвор? Да, бе, со ножница може да се шетал. Е, како можеш тоа... Па го пуштиле му, дале право, му река, иди на психијатар, еве, да не трошиме ние кос, и он слово... У меѓувреме од психијатар назад, па застанал да си касне салатичко у кафана, викнал два тројца другари, се запиле, следниот ден пак сеанса на психијатар, пак после тоа у кафана, вечерта се привел, така изгледаше притворот на Драги Рашковски. Ова образил го видов, мора да ти кажам. Еден го пушти од слушни го. Ова со авиокомпанијата на Заеви имаме уште еден луд коментар, вели, дали има джоинт за у бизнес класа? Не сега е забрането пушењето во сите авиокомпанији. Ама добро, вас е, пак има и марихуана, бизнес, има може и може да биде во ова лаунџот таму, како се вика, во она за бизнес класа делот на аеродромот, на компанијата, може таму, а нема, горе. Не е забрането. Ама може бе некој производ чинја нешто, уљенце, капкички и такви работи. Кога се раде за Данелија нека? Прво иде duty free, па после иде нели? Да, да. Добро. За полесно спијање, да. Да, има, има тука. Како ми рече ти дека по Скопски ве, ве деца ве нарекувале та квалитетна трева? Заевка. До ден денес ми ска. Беше на време. Екстракт од заевка. Ова е заевка, какво имаме. Да. Дилерите така ја ни нуден ни Скопје, како заевка. Али се Ковачевски у друг бизнес, оне со по фотоволтаиците. Добро, фотоволтаиците може да загреваат стаклена бавчак, е што да се спојат бизнесите на премиерите, пора нешто. Joint venture. Да, страшно. Нели, ова со, ова со, ова што ми го кажуваш за со... За Драги? Да бе, ова нема појако. Ова е фантастично. А она ќе ми го вештачи телефонот ова мене. Ова е фантастично. Овакво. И се разуме, веднаш потоа некој, да, па пошто да е објавено тоа, веднаш потоа се кревале телефони правнички да се покрие целова работа, затоа што видовме дека моралот на тој човек е дека треба да бидеш правнички покриен, не, не дека не треба да крадеш. Страшно. Страшно е. Страшно. Невидена работа. И некој види, можам да сведочам дека од сите луѓе кои што кој што сум се слушнал, кога бил активен во политика, таква ароганција немам. Дрскост, ароганција, понижувачко однос кон колеги, такво нешто не ја видам. Но, Драги? Да! Мешто, тоа е неопислива, неопислива непристојност, невоспитаност, дрскост, мислам, не се опишува со зборови. Па ке речеш копито на тоа мислиш. Се, не би одел до толку, што на ке? Да, не, да. Е, тоа ти може после COVID го опиша. Да, како мислите, копито е баш на тоа. Да, значи, значи една таква... И она што го слушаме дека таков бил односот и во... Е, вели, поможе психијатарот, века му дал да користи кафана, вика.
за земање. Нема да ти закажа, да. Полуда работа единствено, дека бе во Бразил, и таму има такви работа, ева не од тука измислено. Еден гувернер на држава Лишоли беше таму, исто обвинен за тешка корупција, го фатија на стадион, со внуците. И се прашуваат тоа, добро, како му дале бе, дозвол? А наводно душевна болка ке претрпала, ако не ги изнал целу. Внуци ме на стадион и му дале дозвол да иде на стадион. Погоди што се случи, нормално, држава со голема традиција, то све живо и диво се разреши веднаш по линија на команда кој што одлучува за такве. Отпортиш до враховен судија, што би рекле. Меѓутоа, нормално, мислам, вон секој здрава памет. Ама, за жал, еве, правдата во капитализмот не е еднаква. Правдата во капитализмот. Сега звучиш као... Што е ова се? Како е? Правдата во капитализмот. Па така е се. Во социализмот па една правда, па тоа што имаше тука... Абе, добро, тоа сум го критикувал, сум го пишувал. Правдата на социализмот е тази дупка, не е дупка. Токму за тоа. Ако си секираш кој е застанали на Тодор Живков Геркам. Не, ама ако кажеш... Тоа е правдата на социализмот. Ако кажеш дека социализмот е неправеден и во право си. Не значи дека капитализмот не треба да го критикуваш. Правдата во капитализмот е правда за оној кој што може да плати. И затоа овие 27 април се во затвор, а овие ездиса другиве. Да, и на пример еве, ездиса на 27 април внатре во настаните на секоја можност на сите тие снимки што беа, беше синот на Сашо Мјалков и Јордан Мјалков. Ожени се скоро. Него никој него а се тоа го зборува. Никој него оптужи таму за 27. Зборуваме за такви април. Примери, знаеш. Беше он е слободен граѓанин. А они од Велес, од Куманово, од Скопје, обични луѓе што... Правдата е за оној кој што може да си плати за жал. Такво обштество. Тоа што да прави. Ама може тоа да се смени? Абе, може да се смени. Може да се смени. Кој одговараше за она големата финанска криза 2008 во Америка? Како луѓе изгубија домови во Америка? Па, не одговараше, да. Кој одговараше? За жал никој не. Кој одговараше? Таму требаше да скапат во затвор тие што никој направија... не одговараше. Фамилии, луѓе изгубија живот едно друго. Кој одговараше? Кој одговараше за нашата приватизација? Знаеш што, јас се смеам во однос на правдата, еве е Wall Street концепт. Берни Медов е класичен пример за тоа. 30 години најелитен граѓанин тука, по управни одбори седи. Пример не владини, за успех, влади. Добротворни. Абе, основач на Nasdaq берзава е човече за технолошкава берза и после 30 години го фајка дека уствари правил понзи шема цело време. И го стави у затвор. Нели? Се самоуби у затворон? Или не? Не, не, оној се самоуби што местеш... Епштейн. Да, тој. Да. Тој дзверот само. И ша, и Берни Медов после 30 години го фаќаат. А 30 години има елитен граѓанин. Сите се сликале со него. Па не е само у Македонија тоа како со Боки 13 сите што се слика и на крај го фатија. Гледаш и моли таму. Не, полудо е. Боки 13 точно. А оној ти текна од BBC што го најдува после дека цела кариера малтретирал жени. Да, да, имаш. Како се викаше тој? Овој што беше исто како се вика на... Да, Берни Епштен со себе во гроб си ги однесе списоците. Джефри Епштен, да. Джефри, да не забораме. Многу сомнително се самоуби, да. Да. Многу сомнително се самоуби. Ние, али, кај нас малце поише се, драги Рашковски, поише на ликој као и Јужна Америка. Нели му праева на Ескобар затвор. За него па искачаше кога сака. Па. Добро, на крај го тепа. Проблемот шо е? Проблемот е шо... го утепа, кога стана премногу видлив. Тие што се поневидливите. Уште се живи. Е, да. Ама, суштината... Но барем тече некоја борба против тој феномен. Тече и кај нас. Со тоа што кај нас ми се чини дека државата заврте во една лоша насока. Повторно, сега ќе спомнам, после превратот од 2017 година, кога пипците на организираниот криминал навлегоа сериозно во државата. Не знам дали видев статистика, Љупчо. Знаеш ли дека од кога е Оливер Спасовски деден за министер за внатрешни работи? Добра. МВР има исплатено 16 милиони евра оштета
на полициски службеници кои што се жалиле за неправедни одлуки во однос на преразпределување уназадување. Да би не име гајле, значи они прават. Се види кој плаќа за кој плаќа. Ние плаќаме за нивните лудори. Да, ние, а, знаеш, лудорите, а што се лудорите? А најголем дел од тие ништо политичка пресметка. Прво политичка пресметка, второ лична пресметка, знаеш. Не е ни лична пресметка. Е. Второ, знаеш во многу од случаите што е Ивица. Пример, имаш некој началник што е, не е политички, не е ВМРО, па, не е ништо. Кога ти речем лично, на тоа мислам. Го менја за да стават нивни партиски послушники. И човеков тужи, секој можен судија кој ќе види таму по биографија едно друго. Параметри, јасно му е што се дешава, го враќа. Они му плаќаат оштета за да не го вратат на функција, за да може. Затоа што судот нив им вика прво врати го ти. И ако не го вратиш, после тоа он се жали, па тек после го плаќаш. И они викаат не го враќаме, ќе му даеме пари. Така Оливер не ги носи од Куманово пари, од Банево трло. Пари не, се наши. Не, мора да му го вратат рангот. Не. Пари му плаќа. Да, така, и имам... за тезна камата и ранг. Не, рангот не му го враќа. Како не може? Не бе, има такво некоја. Не е така. Значи, не му го спроведу. Не е така, затоа што правдата е поврзана со пензија. Со едно, со друго мора све да му платиш. Не, не затоа се крави пари, што мислиш? Кога ќе се стави тоа, па се затезни камати и така натаму, а се е тоа заради одмазништво. И се е тоа заради, како се викаш тоа, партизација. Партизација, како се викаш тоа? Да, како се викаш тоа. Како се викаш тоа, викаш? Ама не, 16 милиона, бе, Лјупчо, бе. Шо ја ти кажа? 16 милиона народот ги платја, зошто? Затоа што некој таму се умислува дека е Бог. Или она чистешка до директор, ти текнуват? Да, бе, да. Да. Принципи на јавен менеджмент на Зоран Заев. Книга може да се напише. Да, од чистачка до директор. Одлучува живи луѓе ке јадеме. Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз. Јак филтер. Да не дека по другава по општинскиот комитет на ВМРО нешто подобри, тоа е лошо да одлучува за вработување во јавен сектор. Но се знае кој треба да одлучува, треба да одлучуваат стандарди. Конкурс. Конкурс и тоа е само што кај нас конкурси е пас. Барат у завод за статистика, речимо некој што има завршено биологија. Тој одма се гледа дека тој со биологија го место да го вработат. Е, али ми се допаѓа една работа како спонтано се руши ова балансерот. Ебо. Излезе на балансерот, вика дека мора таму да се работи турчин. Аплицираат 100 души, сите турци. Да би идат на нотар, се пишуваат турци. Ваму треба, не знам, македонец, сите македонци. Онаму треба албанец, сите албанци. Како име на хрватска песна, вика и турци и млеци. Да. А млеци што се? Венецијанци. Венецијанци, да. Ние немаме млеци. Не, ние кај нас има една погорка, нели, викаме, која сакаш да кажеш за сите, нели, турско и каурско, денаки, муслимани и христијани. Дали ќе има, колку во авиокомпанијата на заем ќе видат од Арачиново, па ќе видиме. Од пилотите таму, обучен кадар има заев на располагање. Градоначалник нели има таму? Да. Колку рече, 300 пилоти? Да. Со 300 пилоти не само во Индија, ке може глобална компанија да биде, како Емирејц, знаеш. Од редакција ми било титно да видам нешто во инбокс имало јако. Ајде да видиме. Чекај да видиме што е работа. Само секунда. А, нешто глупост. Мисля да не ти честитаат нешто. Не. Превара е ова, не кликајте. Не бе, има... Е, да, тоа не ги кажавме. Не, ако ќе добиете од... Од македонски пошти, дека ви касни пратат, тоа целта е да ви ги наплатат... Посебно британски броеви да, и такви. Да. Тоа е... Лага е тоа. Лага е тоа. Да. И така. Да, они се уплашиле, мислиле стварно некој сака да не ја земе групата или не касни пратка. Добро, почитувани Ивице, дај ве нешто вака за сиже на крај, значи Груевски ако го вратат се да се ма Груевски ќе престанат да постојат и ако мислят дека станат ВМРО ќе му наштат. Не, види сега, ќе направат промена, ама дека Себе ќе си наштатат најмногу, да. Тоа сите јасно не.
Ма што остана уште да си нашите да тоа не ми е јасно. Од сите можни потези кои што водат кон нивно исчезнување како политичка сила, сите ги направи. Остана уште, знаеш што може уште да направи? Што? Мислам дека уште една предизборна коалиција со Дујева добро ќе им легне. И имајќи предвид и Радмила Шекеринска претставачки кандидат. Не, дури она у моментов е добро решение, знаеш? Да, брдостисвено ќе изгуби. За прв пат во историја Радмила Шекеринска е добро решение за претставачки кандидат. Кога се да се мае во прашање? Ако ништо друго, барем таа знаела достоинствено да губи избори. достоинствено ќе ги изгуби изборите се, нема да биде лош губитник. Али може, например, еве да речеме еден потек кој што еве да го кандидира, да речеме Али Ахмети за председател на државата. СДС. И да ги терат нивните да го гласат. Тоа е добар епитаф, вака за... А Груевски да го кандидират за председател на държавата, езди. Што тоа? Значи... Он ке ги одбие. Ке ги одбие. Замисли на СДС постер, Груевски на слика и доле пише, а да го вратиме Груевски, прашам. Они у ствари цело време својата кампања си ја прави. Добро е, да. А? Ако не па Груевски да го врати. Ако не па Груевски да го врати, ми слика од него и горе СДСМ. Знаеш дека тоа е добра идеја? Иако полошо ќе направите, ако кандидира тоа што каже, што остана, еве. Или Артан Груби може да кандидира за председател. Има години Артан? Има. Артан има по 20, 10-та му се матуранти, сигурно има години. Да. И Артан може да кандидира. Почитувани слушатели, ние сериозно размислуваме за ребрендирање на оваа емисија во Mamas Airlines. Или Air. Mamas Air или Mamas Airlines е боле. Airways. Airways. Mamas Air. Mamas. Air Zaev. Па може и генерален покровител бе, да извлечеме да, некој да се брендира емисија, бе, така. Да, ке се брендира, например, сега имате доле тоа плавата траки, тука е Варчин. Ај, како Марич, вака, да. Тука. Да. Па тука све јаудоваа страна, да. Ајвари покажувам, а Ивица од таа страна може Ајвари и нешто друга афричка шлива. Може да направиме маскота, да. Вака, ке влигува некој обличен кој Ајвар. И на гостите на сите им даваме секој се валя поет. Тегла Ајвар, иако на заеви Ајварот многу киселини ствара. Дали на зејтинот го промешува? Да, однака окей е, вкусен е, ама многу ствара киселини. Чеки, колку ти платил вака за реклама ва шо ја тераш? Дека киселини ствара. Не, колку време е? Значи, пред него, ако немате дома сода бикарбона, никако мама с Ајвар. Та е многу, затоа шо в Македонија сода бикарбона е позната како универзален лек. Иракија. Иракија. Меѓу другото. Да, значи, и универзален дезинфектант, тоа се бришат прозори. Дали? Па нема боли. Со ракија која ќе фатиш? Да. За масажа, за настинка со бибер, нели, на врат. И така, температура. Почитувани слушатели, полетавме уште едно издание на нашата. Од Мумбај кунката. А вие останете со 107.4 FM, ќе пробав да зборувам македонски со индиски акцент, ама мислам дека на тоа ќе треба да тренирам англиски, знам.